2006. Пазио е стар податок. На светско ниво постоја 23.750 академски журнали и дека во 2006 година се избаци 1.300.000 научни артикли. Тоа не е нормално, нели, мислам. Што ти артикли, не знам, колку го направија светов подобар? Малце утописко прашање, колку е светов во 2006-та, или од која почнахме со овие политики на глобал, но колку е светов по-хуман, нели, колку сме по-луѓе на крај крај, ако е тоа основната идеја на академијата или на науката. И сега, сакам од овие аспекти кои што се на глобално ниво, кои што нели рефлектираат култура на една академија и економизмот како доминантен облик нели на комуникација конкретно на неа, ја преземаме ние кај нас. Не, ама пази са, тоа доаѓа од постиндустријски, постмодерни општества, нели, каде што работите се поразлично тоа кај што секој нас ние ги земаме, знаеш, и ги са ги аплицираме во нашиот контекст. И сад, се навраќа на законот. Законот како таков е еден акт, нели, мора се чита во заедно со Законот за високо образование, нели, кој што конкретно не ги има во Законот за научно истражувачка дејност, туку во овој за високо образование, како се стекнува звање, колку треба и такви некои работи, колку артикли треба да имаш, овакви и онакви, и нормално тука доаѓа и во процесот до одболување, нели, сите овие три се нормативни акти кои што го регулира тој момент. Меѓутоа, ние во сега одлучив мојот овој, што интересна ми е тема, кога видиш културава на нашава академија, каде што ти се аплицира нешто, некоја си страна или политика, не знам дали ќе успееме да го преживееме ни овој закон каков таков. Прво, не дека, не дека, дека ние сме помалку паметни, нели, или повеќе глупави, току академијата се развивала свој собствен културолошки контекст веќе 50 години, нели. А си била инертна, си била со чесни исклучици, пак ја кажам, си била мериторността не постоела во голема мера, корумпираност, непотизам и така натаму. И сега како сакаме ние преку ног да направиме германска академија со тоа што на нашите млади researchers или било што ќе речеме сега, од утре вие станувате германци.